Минатата сабота бевме во новоотворениот спа центар и салон за убавина Силуета, каде поразговаравме со сопственичките на овој салон и докторката Маја Миланова. Да погледнеме што се случуваше таму. Чекор по чекор дојдовме во новоотворениот спа центар и салон за убавина кој се наоѓа во центарот на Охрид, Силуете. Опремен со најсовремена опрема и огромна палета на услуги за лице, тело и коса на едно место. Третмани на тело за слабеење, третмани на лице, третмани на коса, педикир, маникир, надградба на нокти, професионална шминка и најмногу мене што ме заинтересира, трајна шминка која трае 5 години. Па предлагам да поразговараме со сопственичките на салонот за убавина Силуета и докторката Маја Миланова. До мене е доктор Маја Миланова. Здраво, Маја. Здраво. А вие пред малку одржавте презентација во нашиот салон за убавина Силуета. Ќе ни кажете нешто повеќе за презентацијата? Јас бев овде поканата од страна на газдарицата на Силуета и нејзините соработници да го опфатам медицинскиот аспект, значи, на употребата на сите овие третмани и различните видови на третмани кои што се спроведуваат овде. Презентацијата помина одлично. Одговорот на клиентите беше одличен, имаа многу прашања, им се разјаснија многу дилеми во врска со одредени процеси кои што се случуваат и кои што се основа на одредени апарати. Би сакала само да потенцирам од медицински аспект дека станува збор за голем број на апарати кои што користат бројни физички и хемиски процеси кои што нормално се случуваат во човековиот организам, што значи дека сите овие апарати, вклучително микрокомпјутерот, ултразвучната кавитација, LPG-то, односно липомасажата, потоа цаци, односно фейслифтингот, нехируршкиот фейслифтинг и многу други третмани, значи ги користат, ги активираат сите оние процеси кои што првенствено доведуваат до намалување на тонусот на мускулатурата и до создавањето на целулитот. Односно ја подобруваат циркулацијата, крвната циркулација и лимфната дренажа на ткивата, го активираат базичниот метаболизам, на тој начин ги активираат мускулите да се вратат во својот првобитен тонус и го разградуваат масното ткиво со цел да, нели, се намалат оние депозити кои што за секоја жена претставуваат проблем. Дали сте задоволни од презентацијата? Да, да. Презентацијата беше одлична, во еден многу убав амбиент, значи, направен од страна на вработените и на сопствениците. Жените прекрасно се чувствуваа, има одредени прашања, задоволни беа од тоа како беа одговорени, бидејќи на сите многу им е важна убавината, меѓутоа пред се здравјето, и се надевам дека многу од нив ќе ги користат сите овие услуги овде, бидејќи јас лично би сакала и ги користам веќе повеќе години. Благодарам, Маја. Благодарам и на вас. До мене се двете преубави сопственички на салонот за убавина Силуета, Мелина и Мирјана. Ево, прво Мирјана ќе ја запрашаме како дојдовте до идејата да отворите еден салон за убавина во Охрид кој ни требаше. Па идејата дојде толку спонтано од бош муабет на плажа со мојата другарка Мелина. Значи, идејата беше нејзина и едноставно разговаравме на таа тема и оттука се роди идејата за заеднички да отвориме салон. Мелина, дали сте задоволни од работата на салонот во Охрид? Па да, работиме веќе два-три месеци, можам да кажам, и сум навистина изненадена колку клиентки имаме и колку всушност ваков салон им бил потребен на охриѓанките и на стружанките, исто така на жените во овој регион. Презадоволна сум од мојата другарка и партнерка, да кажам, Мирјана, затоа што навистина е она еден лик во Охрид што го носи она што значи убавина и естетика. Така да се најдовме тука да го гаиме овој бренд што веќе 20 години постои и направивме еден градски спа центар во Охрид, што го има буквално се што треба за една жена или маж, сеедно, да се чувствува убаво, да се чувствува здраво, да слабее, да се грижи за својата убавина, за своето тело, за своето лице и за својата коса. Ќе ни кажете нешто повеќе што нуди овој салон? Па, многу голем спектар на услуги имаме, значи, сето она што го има Силуете како бренд, како Силуете во Скопје, во Битола, во Гевгелија, го има Силуете во Охрид, Дури нешто повеќе, имаме плус и кислородната капсула, ту само тука и во Скопје, и исто така трим столовите, кои што значат вежбање, значат одржување на физичка активност по пат на една посебна метода, каде што не се движите многу, туку машината ви помага да вежба за вас. Така да се создава едно идеално тело со по пат на 50-тина, можам да кажам, различни методи кои ги користиме со многу апарати, отприлика десетина, 20 апарати за тело и исто толку за лице, кои имаат исто толку методи што користат, затоа што имаме кавитација, на пример, за топење на масните наслаги, инфрацрвена капсула, потоа имаме микрокомпјутер, микромасажер, радиофреквенцијата за измазнување, мезотерапијата без игла за лице, за тело, потоа за лифтинзите за лице, различни методи како што е Skin Master, магична ракавица, ултразвукот за лице, цаци на лице и многу, многу други методи што во моментот можеби немаме време за да ги спомнеме во оваа емисија. Прилика и ќе позборуваме повеќе. Сега мене најмногу ме интересира, во брошурчето прочитав, трајна шминка, која траела 5 години. Да, трајна шминка е всушност привремена, односно привремена тетоважа, уште се вика, или на некој начин е една тетоважа што се работи со билкови екстракти, нема никакви алергиски реакции, се работи само на лице, на вегите, на очите и на устата и го подмладува ликот отприлика околу 5 години. Девојките тука, Во Охрид, јас сум изненадена колку многу сакаат трајна шминка, затоа што вероватно имате езеро, па треба многу често да се капете летно време и навистина убаво е на плажа секој да изгледа свежо, затоа што јас препорачувам сепак да биде нежно направена, како што јас препорачувам да се изработи, иако нормално клиентот е тој што избира, но сепак да бидат тоа бои што се природни и само го истакнуваат цртите на лицето, доколку се нема веги да се додаде, малку да се направи, да изгледа сенчено и убаво, или пак да се зголеми устата, да се искосат малце очите и дава еден свеж изглед на лицето. Го разгледувам брошурчето и не можам да дочитам секакви работи, значи, имате во вашиот салон за убавина, педикир, маникир, надградба на нокти, надградба на коса со природни брани во сите нијанси. Да, точно, имаме, значи, многу стварно избор на услуги што ги нудиме и во фризерскиот салон и во другиот дел на салонот, надградба на нокти, педикири, шминка. Во фризерскиот салон исто имаме некои новитети, бразилски третман за трајно исправување на коса, кој ја регенерира косата и има доста заинтересираност за тоа. Исто и надградба на коса, значи со природни влакна, која е доста ефектна и доста барана во моментов. Па имаме исто солариум, кој е најнов модел 2010, 2011, што се постигнува добар ефект за само неколку минути. Имаме сите видови на масажи, значи, нема што нема, имаме од се. И за релаксација, и за убавина, и за здравје, така, буквално се. Ви благодарам што одвоивте време за нашата емисија Чекор по чекор. Се надевам дека и понатака ќе соработуваме. И се гледаме наредна прилика. Тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на емисијата Чекор по чекор. Следете не и наредниот вторник во 18:18 часот. Довидување.